Синцата камера, молим те, папи, кај и пички на чешмиче, от озгора слевохме, излевохме, кај селото Суво дол, наспроти пички на чешмиче, ево еден од селаните, господ, шеп! Здраво, како сте? Не може. Каде се наѓаме ние патрша? На Раскрсницава. На Раскрсницава, ние здрави гляше се наѓаме на Раскрсницата. Колко е мачен овај селски живот? Тотунска жива. Многу ме, многу. Осе? Шо да ви реча? Многу. Ево те најдовне во работнички алишта. Троича, бе, троича. Кажи ми ти, дали е мачна ова, нижајне, во со на ракпици нижите, како нижите, тутинот, како се прави? Еме, копри, бе, копри. Исто. Да го ватиш, да не го ватиш. Да го пуштиш, как да го пуштиш? Е. Ево, драги гледачи, некој си ги маточите копајно овде. Ова нива во ова парцела, дали дозволявате вака во вашава парцела некој да си јеби мајкер? Ова... Абе черка ми дојде преиде. Луѓе? И другар имаше и то. А чудај? Самина. Чудај? Чудај, чудај, чудај. Чудај. Кажи ми колку ова хектар е нивче во ваше парцелце? Па... 10 километри на кубици. На кубица. А. Се најдов не повари ова селце во ваше со еден ваш колега, пријател, не знам кој е тој. И тој имаше толку, тој имаше два квадрати. А. Може ли го знаеш? Да го полиш, ќе го знаеш. Кој? Така, едно дете мало, работливо, вредно. Не. Не. Добро. Значи не се знаете сите во село. Не, не, не. Колку пари е тутунов? Годинава поскапе со владава? А? Тутунов, колку пари е? А. За тутунов те веле. Тутунов, а? За тутунов. Ова не е тутун? А. Не, ова, ова, не ова, ова. Ова, а. Да, бе, а. Колку пари е? Шо знам ја? По 3 денари го даваме, ние. На кубик? Да, а. На кубик, 3 денари. На... Значи, година... Не, не, кило. Кило. Криена година, ва? Да, ово, не, не, намалил, намалил. Се покачуваат цени, бе? А. Се покачуваат, а? А. И значи задоволен си од професија од работава? Да. Значи, ева го мајка да е 10 км, овци не твои се? Кај гледаш овци? Овци, јадам го, овци не. Ево, драги гледачи, се смејте, изгледа, не се навели. Пусти мафтале. Пусти мафтале да мафтат. Ова, селово, ваше, само со тутун, кравчина чувате стука, вие? Не, тутун, тутун. Само тутун чувате? Само тутун. Колку чувате? Имаш дома ногу? Ногу, ногу. Колку? О, рейки, три. Година, стрико, ушче, поече, че садиш или оку, колку шо е? Толку, толку, колку шо има, толку. Толку? Толку. Ова и вие со комбайн го правите? Не, со колана. Со колана? А. Со колана на пазар го нас иде? Абе, коин бе, коин. Кој коин? Коин со кола. Коин со кола го... А. Колку коина имаш? Еден. Еден? Црн. Црн? Црн, како го? Как се вика, стрико? Мирко. Мирко? А. Голем да... Таму се множат годините, голем да... Да, мураци, мураци. Мураци. И сега друго ми беше муавето. А. Приле, во градо, сегмите. А. Има таму жени. Па ни го направа, па, то и... Ојме. Ојте. Стрико, ево за гледачи ве, шо ќе му кажеш дека о земјоделие не се живеј. Ова држава ни е на пропаст. А. Кажи му. Не, не. Не. Му кажа? Му кажа. А, драги гледачи, како што гледате за земјоделие, не се живее во моментално во Прилеп. Ево луѓето се фрлат џубрината. Овде нова Раскрсница, нова личбота, дали овде луѓе врват, тоа вака џубре не личи. Стрико, фала ногу. А. Пак да ни дојш. Немој, немој, а. Пак да ни дојш. Ќе ви дојде, ќе ви дојде. Ајде, приватно. Ајде, ќе се видиме. Ајде. Ајде. Тутун. Само тутун чувате? Само тутун. Колку чувате? Имаш дома ногу? Ногу, ногу. Колку? О, рейки, три. Но... Но сицер, ти не можеш да оправиш, а? Не, не. Не ој.
Чекайте, ама да завършиме. Айде. Стои на пауза, бе. Не, бе. Пауза имаш стената, бе, се гледат. Нема пауза. Та, видам, бе. А, убава.